Вечерва на Канал 5 продолжува третиот круг од Никогаш не е доцна. Со позитивна енергија ќе влеземе во вашите домови. Какав е кавалер? Види! Полюби руку, па се оно поле. Ма шта ти, Жико, ти си веќе завршио своје, него ова деца, бре. Тоа е таа школа. И ќе ви ја направиме вечерта магична. Подароци. Немој да се љуборни, се е у реду. Тако. То су верни обожавателки, Жико, ми те волимо. Насмевки и љубов. Пролеће је, просто. Пролеће, браво, девојке. Сето тоа и многу повеќе. Кај није лако певати чолу, ни ни чоли лако да пева чолу, верујте. Да. Идете со нас и уживајте. На неки начин сум звезда. А ти, тоа сам хотела да чујам. Никогаш не е доцна. Вечерва на програмата на Канал 5.